Привршува обновата на Мелнички, мостот пред Дебар. Изграден е 1970 година, а ова е прва негова обнова по повеќе од 40 години. Мостот е со должина од речиси 370 метри. Зајакнати се бетонските и челичните површини, столбовите, поставена е нова ограда. Со тоа вградени се 92 тони арматура. Очекуваме овие денови да и званично го завршиме со окончување, тоест со извршење на технички прием од страна на надзорниот инженер и изведувачот. Оваа година би напоменал дека на територијата на нашата држава се отпочнати со санација и градба на вкупно пет моста, тоест два градби и три санации, почнувајќи од Велес, Радовиш, еве овдека денеска во Дебар, и целата таа инвестиција некаде не чини за оваа година преку 160 милиони денари. Со санацијата заштитен е и цевководот за водоснабдување на Дебар. Градежно-санационите работи се со инвестиција од 69,6 милиони денари. Покрај обновата на мостот, осветлена е и делницата во должина од околу 650 метри, со поставени вкупно 18 канделабри. Осветлувањето е со систем за заштеда на електрична енергија. Инвестицијата е околу 2,3 милиони денари. Од Јавното претпријатие за државни патишта информираа дека годинава осветлени се околу 10,5 километри клучки и патишта во вредност од речиси 44 милиони денари. Допрва ќе следи обнова на делницата од Мелнички мост до влезот во Дебар, за што се обезбедени средства преку Светска банка. Кон крај се и работите за обнова на патот од браната се до ски центарот во Маврово.